Hallo, liebe Schülerinnen und Schüler. Здраво, драги ученици и ученички. Се надевам дека сте добро и дека заедно ќе уживаме на денешниот час по германски јазик. Па ајде да започнеме. Темата на денешниот час гласи Medien früher und heute, или на македонски медиумите порано и денес. Првата задача ќе биде една вежба во која што вие ќе треба да ми кажете која именка одговара со која сликичка. Вежбата на германски гласи: Was passt zusammen? Was meinst du? Was siehst du auf dem ersten Bild? Richtig, ein Radio. Und was siehst du auf dem zweiten Bild? Richtig, ein Telefon. Und was siehst du auf dem dritten Bild? Richtig, das ist ein Handy. Und was siehst du auf dem vierten Bild? Ein Walkman mit Kassette. Sehr gut, gut gemacht. Gehen wir weiter. Wir haben viele Medien. Разликуваме повеќе медиуми. На оваа слика ни се прикажани некои од нив. Нашата задача е да ги повторуваме зборовите откако ќе ги кажам јас. Па да започнеме. Das Handy. Повторете по мене. Das Handy. Das Radio. Ајде уште еднаш. Das Radio. Das Telefon. Das Telefon. Der Plattenspieler mit Platten. Der Plattenspieler mit Platten. Der Fernseher. Der Fernseher. Der Walkman mit Kassette. Der Walkman mit Kassette. Der Computer mit Bildschirm. Der Computer mit Bildschirm. Der CD-Player. Der CD-Player. Die Videokassetten. Die Videokassetten. Der Nintendo. Der Nintendo. Und die PlayStation. Und die PlayStation. Sehr gut. Gehen wir einen Schritt weiter. Und wir beginnen mit Übungen. Сега ќе разгледаме неколку вежби. Првата вежба гласи: Was ist das? Was hörst du? Во оваа вежба ќе слушнете неколку исечоци од медиумите кои што ги разгледавме на претходните слајдови, а вашата задача ќе биде да погодите за кој медиум станува збор. Ајде да започнеме. Was ist das? Radio, richtig. Und jetzt? Was hörst du jetzt? Richtig, Plattenspieler. Und jetzt? Was hörst du jetzt? Richtig, Nachrichten. Und diese Nachrichten sind im Fernseher. Gehen wir weiter. Овие вежби кои што следуваат треба да ги направиш како домашна задача. Но претходно да објасниме што треба да се направи во овие вежби. Првата вежба гласи: Ordne die Medien den Aktivitäten zu. Manche Medien passen mehr als einmal. Распореди ги активностите со понудените медиуми. Некои од медиумите одговараат повеќепати. Да ги разгледаме активностите кои што можеме да ги распоредиме. Musik hören. Mit anderen sprechen. Nachrichten und Filme sehen. Und spielen. Die nächste Übung, следната вежба. Во оваа вежба треба да ги распоредите медиумите според нивното настанување, односно годината во која што тие настанале. Оваа вежба можете да ја направите така што ќе истражувате на интернет и ќе ја дополните оваа временска линија. Во следната вежба треба да го шкртнете погрешниот збор и со помош на оние глаголи кои што ви се дадени во горниот дел да дополните на празните линии. И последната вежба, да споредите што користите вие денес, was benutzt du heute und was haben deine Eltern und Großeltern früher benutzt. Што користеле твоите родители, односно баба и дедо, порано. Драг ученику, ти благодарам на твоето внимание. Се надевам дека овој час по германски беше корисен за тебе. Се надевам ќе се видиме повторно. Tschüss!